Еден од најпознатите косовски бендови, ска панк рок бендот Оркестра, на новогодишната ноќ во Скопје ќе ги изведе своите најголеми хитови. На 31 декември тие ќе настапат на плоштадот Македонија со почеток во 21 часот како загревање за новогодишната забава. Групата Оркестра досега повеќе пати настапувала на скопските фестивали. По нивниот настап на плоштадот Македонија ќе следи настапот на легендарните Парни Ваљак. На денешната пресконференција, портпаролот на град Скопје Валјон Салиху ги потсети граѓаните да не го пропуштаат новогодишното уживање кое го нуди богатата понуда на Винтерленд. Оркестра као бенд во Скопје има доаѓано неколку пати и имаат настапувано во скопските фестивали. Тоа што знаеме дека после нивниот настап ќе следи настапот на легендарната група Парни Ваљак. Како загревање пред новогодишната ноќ, во тек е музичката културна програма на Винтерленд. Овој дел од градот веќе неколку недели живее во новогодишната еуфорија. Нешто што на граѓаните им овозможува пријатни моменти, поминати со своите пријатели и најблиски. Сезгин Цури, член на групата Оркестра, изрази задоволство што на новогодишната ноќ ќе настапуваат пред скопската публика. Досега повеќе пати сме настапувале низ градовите во Македонија, но ова ќе биде нашиот највозбудлив настап. За нас е голема чест што ќе ја делиме сцената со легендарните Парни Ваљак. Убедени сме дека во центарот на Скопје ќе има добра забава. Затоа ги покануваме граѓаните да дојдат и да уживаат во добрата музика. Нашиот бенд ќе изведува песни на албански и англиски јазик, во ска, панк и рок стил. Ќе изведеме авторски песни, но и преработки на познати светски хитови, најави денеска Цури.